Ова е сторија за едно девојче и за една влада. Таа ги надрасна дури и нејзините ветувања. Мими е сѐ поголема, а толку мали се надежите дека ветувањата ќе бидат исполнети. Сонце, бе, пиле, мамино, бе, леле, бе, шо късмет имаш, бе. Сега да се роди, да се родеше пред 10 години, по бајачки ќе те носевме место по доктори. Види, види, што ти реков? Зашто требаше за нив да гласаме, гледаш? Клинички центар ќе ни направат. Ова, кое што го држам во рака, е физибилити студија за изградба на нов клинички центар, која што е донесена во јули 2010 година, што значи уште пред 4 месеци. Така се сака Македонија. Намали го телевизорот, ќе го разбудиш детево. Од експерти и странски консултанти. Овдека во Скопје, Мими, кај е? Мими заспа, капната уморна е. Цел ден ја шетам низ град денес по споменици, учиме историја. Многу беше добро. И на крај температура крена. Температура? Малце. Од што? Од вакцината. А кај ја носеше на вакцина? Во болница на шо ја имаме, таа. Чекај, еве го министерот Никола, види го. Попушти малце. Веројатно еден од најголемите инвестициски циклуси во здравствената инфраструктура во Република Македонија, а е само увертира на она што не очекува наредната година, а тоа е отпочнување со изградба на новиот клинички центар, на зградата на новиот клинички центар овдека во Скопје. Е, така се сака Македонија. Да бе, така е. Овие проекти, два проекти, се во вредност од околу 100 милиони. Алал да ти е, Николче. Се шо вети, све исполни. Од точка, значи до запирка, од А до Ш, све, беспрекорно е. Баш така, така си. Еј, Мими, оди ваму седни. Седни, немој пред телевизор тука, седи, оди. Го гледаш чичко на таму, е, тој ни е премиер, да знаеш. А може бумеранг? Доста, каков бумеранг, гледај ваму, сега види, ова исто ко цртан филм е. Види, сегде лично оди. Све отвора сам, лично. Почнуваме еден капитален проект за државата, затоа што ова, велам за државата, затоа што комплексот клиники Мајка Тереза не е болница за Скопје. Таа е комплекс клиники за сите, терцијарно здравство за сите граѓани на Македонија. Ете, како се сака Македонија да видиш, да ја сакаш, така треба. Мајка Тереза не е болница за Скопје. Таа е Остај тоа телефонот, по цел ден гледаш у него. Добро, еве сега. Остај го. Остај го телефонот, види малце на телевизија, слушни, гледај. Остај телефонот, книга фати, ќе се отвори за некоја година клинички центар, кај ќе работиш? Добро бе, аман више, само замарате, секој ден истото. Пуста е, пуста е, еве ти го, еве го Нино Тодоров, министеров, гледај се што ќе. Дај ми ги наочарите, ништо не гледам. Ја, она што искрено се надевам и го очекувам, е да се направи клучниот чекор во македонското здравство. А тоа е да се отпочне со изградба на новиот клинички центар. Е, Македонија како се сака. Види, се конкретно е. Сега еве гледам сигурно Битола парното. Е, па ти со тоа парно у Битола више. Клинички да го направи, аме кај се лечиме Битола. А во меѓувреме, Мими доби и братче. Ако биде направен тој клучен чекор што го спомна министерот Тодоров, братчето сигурно ќе дочека да ужива во благодетите на новиот клинички центар.